За секој гол на Македонија, на Европското првенство во ракомет, Моцарт донира по 5000 денари во хуманитарни цели. Повеќе од гол. Моцарт. Загубивме во првото коло од Словенија со 27-25, ја прекинавме таа традиција да стартуваме со победи, тоест да имаме победи над нив на европските првенства. Даде вчера коментар за овој натпревар, еве последна проспијана ноќ, го делиш истото мислење дека сега денеска си разочаран од резултатот? Сега и на вашите колеги им кажав дека намерно не сакав да го погледам натпревар, затоа што ако гледав немаше да спијам добро, вака колку толку отспав добро, што е исто важно. Сега го еве пред да се видам со вас, го изгледав надпреварот и стварно ми е жал. Стварно има некои работи кои што ги договаравме 10-15 дена и кои што не се исполни. Иако тоа делуваше добро, гледам дека има позитивни вибрации од цела јавност, од цела Македонија, дека се прави нешто ново, дека сосема различно, добро и тоа. Меѓутоа, еве сега имаме видеоанализа. Мислам дека морам да им го кажам тоа на нашите играчи, индивидуално и колективно имаше некои работи што не велам дека не се испочитува, напротив, немавме доволно фокус и концентрација, не поведува емоции, премногу добри и премногу лоши работи во краток период и доколку сме сместни за ова работа, доколку еве уште утре ги поправаме, можеме да очекуваме и продобро издание. И еве малце ми го поремети тоа расположението, но меѓутоа тоа е тоа. Тоа е спортот, треба се анализира, треба се оди напред, треба се надоградува. Сакам тоа да им го кажам и на нашите играчи, мислам дека ќе го сватат. Не мислам, сигурен сум дека ќе го сватат позитивно, затоа што се спремни да се вложат, ентузијасти се, работеа многу добро, да им го прикажам и да пробаме да го поправиме и да изгледаме утре уште подобро. Нашите ривали се подготвува за тактика специјална за тебе, предпоставувам, нели дека ќе играш на позицијата десен бек, може ли са тоа да ни биде некое олеснување дека ти не си на теренот? Па видете, јас са Бајлес надоручек со моите помошници, во шала ми рекоа селекторе, помагаше на другите, немој сам на себе, аз си помогнеш. Мислам чудно ново, јас мислам еве да бевме јас и еве и Дејан и Николче и другите овие, еве со помали улоги, но битни играчи, мислам дека ќе беше уште подобро вчера, меѓутоа тоа што е, прифаќаме све, се прилагодуваме, таква година, таква ситуација, важно е да се адаптираме и да одиме напред и да ствараме нешто ново, па за во иднина да биде тоа уште подобро. Ова ти е последна сезона во кариерата, барем така, нели се, така е најавата. Ќе ти биде малку жал еве на големо надпреварување што нема да завршиш. Јас ќе ми беше жал да бев само играч. Сега немам време ни за жалење. Дури вчера после надпревар бев повеќе уморен, истоштен како предводник на клуба, неголи да играм, некако подобро се чувствувам кога ја трошам енергијата внатре во терен, вака од клупа. Добро, добро е чувството. Можам да се снајдам и ќе се снаоѓам. Во иднина, меѓутоа, од друга страна, те носи према напред, едноставно да влезеш и она што го увидуваш да го демонстрираш. Меѓутоа, што е тука, нема време, нема време да жалам и да плачам. Нека завраши ова на подобар можен начин, со една добра представа на Македонија, па после ќе на ова прашање ќе се размислува за да се може да се даде конкретен одговор. Така, и утре не очекува Црна Гора. До детал ги знаеме сите нивни играчи и селекторот и неговиот асистент. Подготвивме специјална тактика за нив, ќе имаме некој джокер да извадиме на терен. Па видете, ние се подготвувавме и за нив чепнавме нешто за време на нашиот припремен период и за тој надпревар, меѓутоа ситуацијата се менува од ден во ден. Имаат секој ден нови играчи, вчера и некои позитивни што беа, кога баш со мојот помошник Бранко бевме на прво полувреме, останавме да огледаме, нашите репрезентативци заминаа во хотел. Видовме, се изненадивме, ше Валјевиќ и Мјушковиќ, кои вчера беа позитивни, денес на клупа од еднаш. Чудно ни е, не знаеме утре што ќе се случи, може сите ќе дојат, може уште... Да, само... Чавор нема да игра, сигурно. Сигурно? Да. Добро, ајде, нека е тоа сигурно. И тоа не е сигурно. Не можеме конкретно детално, пратиме ситуација, информирани сме добро и ќе се прилагодуваме како и до сега. За секој гол на Македонија, на Европското првенство во ракомет, Моцарт донира по 5000 денари во хуманитарни цели. Повеќе од гол. Моцарт.